Со господинот Таравари имаме секојдневна редовна комуникација како колеги во владата. Јас како претседател, а тој како ресорен министер. Така што од тој аспект дали комуницираме, еве, потврдувам, да, на дневна основа комуницираме. А ако реферирате на средба во која што ќе се отвори темата за понатамошно функционирање во рамките на владата, негова евентуална соработка со опозицијската ДУИ на локални избори и така натаму, таква средба ќе има следнава недела, мислам дека е утре. Треба да го погледам распоредот, мислам дека е утре, ако не се лажам. И на таа средба јасно сакам да слушнам став кој што и медиумите ќе го слушнат ставот, дали е точно дека има договор помеѓу партијата на господинот Арбен Таравари и Демократската унија за интеграција, дека во најмалку пет или шест општини, да не ги шпекулираме имињата, каде што тој ќе извади кандидати, Демократската унија за интеграција нема да извади своји кандидати за градоначалници, што прво значи себе понижување како политичка партија, а второ дека Тивко ќе го поддржува. Тоа е за мене неприфатливо како претседател на владата.